Па, лично за мене и мислам за сите спортисти, секое признание е добродојдено и претставува мотив за во иднина да постигнуваме поголеми резултати. Се должи на, мислам дека на, како и за мене, така и за сите, на напорна работа, секојдневен тренинг, на одрекување од секојдневните задоволства и тоа, дисциплина. 2024-та, професионалниот меч за светски шампион до 88 килограми и Европското првенство во лоу кик до 86 килограми. Више ми е познато, и лани имав освоено истава награда. Како што кажав, ме мотивира, гледам дека има луѓе што го ценат мојот труд, што го препознаваат и ми е мотив за во иднина да тренирам уште појако и да носам уште поголеми успеси. Обично на сите нас спортистиве, секое признание ни е од голема важност. Поголема важност ни е признанието што го добиеме, него некој да не награди парично или не знам се како. Мене лично како тренер ми претставува големо задоволство и голем поттик за во иднина да се трудам и се ангажирам за повеќе да донесеме подобри резултати и повеќе спортисти да створиме шампиони. Па ова признание се должи на макотрпна работа, што од моја страна, што од мојот тим, што од спортистите. И кога ќе дојде вака до некој ваков значаен успех, светска европска титула, е од голема важност и за нас ко спортисти, за нас ко федерација и за нас ко земја.